Колку кардиохируршките интервенции го подобруваат текот, но и квалитетот на животот на пациентите, но и за улогата на кардиоанестезиологот во предоперативниот, оперативниот и постоперативниот процес при кардиохируршки процедури, во студиото разговарам со мојата гостинка, примариус, доктор по медицински науки, Бети Костадиновска Јордановска, специјалист по анестезиологија со интензивно лекување. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата. И веднаш би сакала да се надоврзиме на претходните, нели, прилози и линковското вклучување, па да одговориме на прашањето како топлото време влијае на кардиолошките, односно кардиоваскуларните заболувања. Па најпрво само би сакала да кажам дека кардиоваскуларните заболувања спаѓаат во еден тивок убиец, односно со најголем процент на причина за смртност кај населението на глобално ниво. Повеќе од 37% се одговорности за смртност, односно над 17,9 милиони жители умираат од кардиоваскуларни заболувања на глобално ниво. Во Европа околу 47% е процентот на смртност, додека нашата, значи, земја, процентот на смртност од кардиоваскуларни заболувања е повеќе од 50%, значи околу 23.000 жители умираат од кардиоваскуларни заболувања. Групата на кардиоваскуларни заболувања е една поголема група која што, значи, спаѓаат од пациентите со исхемична болест на срцето, со болести на периферните крвни садови, аритмии, кардиомиопатии, исто така болести со валвуларна патологија, значи, на срцето. Сите, значи, тие е една голема група, значи, на заболување кои што го опфаќаат, значи, кардиоваскуларниот систем. Топлото време, секако, како и на сите, значи, граѓани, така и поготово на пациентите со еден од типовите на кардиоваскуларно заболување, итекако влијае, односно пациенти кои што имаат најчесто срцева слабост, дали имаат нерегулиран крвен притисок, секоја промена, значи, нагла на температурата, поготово високите температури со кои што се соочуваме повеќе, значи, во последниве неколку години, итекако влијаат на начин со тоа што предизвикуваат една дилатација на крвните садови. На тој начин самиот организам се штити, односно го лади телото. Меѓутоа, од друга страна, доведуваат до дехидратација, после тоа нерегулирање на крвниот притисок, односно екстремно покачен крвен притисок може да се јави, така да многу лесно пациентите кои што имаат некои од типовите на кардиоваскуларни заболувања да доведат, значи, до срцева слабост, односно декомпензација, влошување на нивната здравствена состојба. Некогаш пациенти кои што имаат стабилна ангина, нерегуларното покачување на крвниот притисок може да доведе до појава на миокарден инфаркт, како и некогаш итни ситуации, како, на пример, појава на дисекција на аортата, односно распукување на главниот крвен сад. Така да, во овие летни периоди, секако, како што и кажаа претходните, значи, соговорници, дека е многу битно да ние ги избегнуваме, значи, излегувањата на, да кажам, средината на денот, обично во утринските рани часови или навечер, да се зема адекватна терапија, секако, значи, да земаме доволно течности, за да можеме да избегнеме, нели, да доведеме до некои компликации. Кога говориме за кардиохируршки процедури, пациентите најчесто имаат страв од самиот тек на интервенцијата, но и понатаму од исходот и постоперативниот период до конечното опоравување. Па би сакала, еве, преку овој разговор да ги објасниме дилемите преку улогата на кардиоанестезиологот при овие процедури. Всушност, вие ја проценувате состојбата на пациентот и можноста за компликации. Што е најважно во предоперативниот период? Точно како што кажавте, секој пациент кој што ќе биде примен на нашиот оддел во нашата болница за еден од типовите на кардиохируршка операција се соочува со многу стравови, односно од, нели, многу прашања дали воопшто ќе се разбудат, значи, од самата операција, каков тип на анестезија ќе добијат, дали ќе чувствуваат болка, текот на самата кардиохируршка операција, што ќе се направи, што ги очекува постоперативно, каде ќе се разбудат, дали во тек на самата операција може да бидат будни. Така да ние, кардиоанестезиолозите, имаме многу голема улога уште при самиот прием на пациентот, кога, нели, ја правиме и нашата предоперативна визита на пациентот, каде што не само што, значи, земаме детална анамнеза, односно, да кажам, по системи, значи, све што пациентот има од сегашната болест, нивните минати заболувања, фармаколошка анамнеза, се што зема од терапија, претходни операции, алергии, значи, се што може, значи, да има и претходно, значи, од болести кои што ги има прележано самиот пациент, ние секако со разговор на пациентот, со објаснување се што, значи, ги очекува, со што може да се соочат самите пациенти, влеваме една сигурност и доверба. Не само во нас како кардиоанестезиолози, меѓутоа и во тимот на кардиохирургија, кој што секако го сочинуваат од кардиолози, кардиохирурзи, среден персонал, помошниот персонал, болничари, физиотерапевти, перфузионисти, инструментарки, анестетичари, така да комплетно медицинските сестри, значи, на интензивна, на одделение кардиохирургија, така да мислам, они се стекнуваат со комплетна доверба во нашиот тим. Вообичаено се вели дека добар анестезиолог е половина завршена работа, што значи дека улогата на кардиоанестезиологот, која што ја има тој во текот на операцијата, е клучна. Всушност ја следите, нели, состојбата на пациентот во текот на операцијата, за што конкретно сте одговорни? Па, ако веќе во тек на една кардиохируршка операција велиме дека, нели, кардиохирургот е видливиот дел од операција, ние како кардиоанестезиолози сме чувари на животот, односно на виталните функции на самиот пациент. Улогата на кардиоанестезиологот е многу голема, значи нашата улога започнува уште пред првиот, пред резот да се направи на самата кардиохируршка операција. Во тек на самата операција ние сме одговорни за следење на виталните функции на пациентот, од срцевата функција, пулсот на пациентот, какво е дишењето, колкава е сатурацијата, односно заситеност на кислород во крвта и останатите, значи, витални параметри, така да е многу битно да ние обезбедиме стабилен пациент, за да може, нели, да биде кардиохируршката интервенција во уреден тек изведена, значи, во целост. Од друга страна, битно е да имаме координираност и тимска работа. Значи, да, кога сме кај тимската работа, да, сакав и тоа следно да ве прашам, бидејќи станува збор за тимска работа, но тимска работа секако, но при вонредна состојба во текот на операцијата, дали кардиоанестезиологот е лидер во справување со состојбата и всушност што значи стабилна состојба на пациентот? Па, ние без тимска работа, нели, нема успешна кардиохируршка операција. Така да, улогата на анестезиологот е секако многу битна. Лидери како во одредени ситуации, инвонредни, секако сме ние како кардиоанестезиолози, затоа што во одредени непредвидени ситуации, дали ќе бидат масивни крвавења, после тоа пореметување на ритамот, проблем со дишните патишта, проблем со крвниот притисок, тогаш ние преземаме водечката улога. Одговорни сме, што значи за стабилизирање на состојбата на пациентот. Во делови од секунда ние треба, значи, да итно реагираме, да со соодветна терапија и све да го доведеме пациентот во стабилна состојба, заедно, значи, во координација со останатите членови од тимот, за да може кардиохирургот успешно да ја изведе самата кардиохируршка операција и нормално да имаме на крај стабилен пациент со стабилни параметри, да биде адекватно обезболен, заспан во текот на самата кардиохируршка операција. Меѓутоа, која е разликата помеѓу итна и планирана кардиохируршка интервенција? Каква е улогата, вашата улога во двете ситуации? Па, улогата на кардиоанестезиологот секако дека е битна и во една планирана кардиохируршка операција, секако и во итна кардиохируршка операција. Постои голема разлика меѓу планирана и итна кардиохируршка операција, бидејќи при планирана кардиохируршка операција ние како кардиоанестезиолози имаме доволно време да го подготвиме пациентот, затоа што не секој пациент, нели, доаѓа со нормална функција на срцето, адекватна терапија кој што, нели, не би требало ние да ја прилагодуваме, да го подготвуваме, меѓутоа повеќето, значи, од нашите пациенти имаат потреба од предоперативна подготовка, значи, на пациентите, така да адекватни консултации од други колеги од други специјалности, за да ние ја оптимизираме терапијата и самата општа состојба на пациентот, да адекватно ја планираме самата анестезија, да имаме ние безбеден пациент во тек на самата кардиохируршка операција и нормално и во постоперативниот тек. Од друга страна, кога имаме итни кардиохируршки операции, дали се работи за пациенти со акутна дисекција на аортата, потоа имаме со акутен инфаркт на миокардот, кој што имаме ритмолошки пореметувања, некоја механичка обструкција кој што мора итно да се оперираат. Збориме за итна кардиохируршка операција кога некогаш се случува и во раните утрински часови, кога треба целиот тим, значи ние имаме тим од кардиохирург на повик, анестезиолог, цел тим на сестри, перфузионисти, кои што треба во период од 15 до 30 минути да дојдат на работното место. Ние во меѓувреме, кардиоанестезиологот со тимот од персоналот од интензивна нега да го подготвиме пациентот. Меѓутоа, тогаш немаме адекватно време да оптимизираме терапија, сите консултации и све, така да некогаш се соочуваме со многу, значи, ургентни состојби кога треба да обезбедиме, значи, стабилност на виталните параметри, да обезбедиме инвазивен мониторинг на пациентите, уште при влез во интензивна нега и да се обезбедат крв, крвни продукти, да се погледнат предоперативна евалуација од ехокардиографија, доплер на артерии, на крвните садови што го исхрануваат мозокот, периферија исто така да се прегледа, така да се тоа во период од 15 до 30 минути ние веќе треба да имаме пациент во операциона сала. По успешно извршена операција, оперативен зафат, постоперативно продолжувате да ги следите пациентите во одделот за интензивна нега. Што се следи кај пациентот постоперативно и која е вашата одговорност? Што значи добра постоперативна состојба? Самите пациенти уште предоперативно, значи при, нели, првиот разговор, тие знаат дека нема да бидат разбудени во операциона сала, бидејќи нашите, значи, операции се доста покомплицирани, траат подолго време и заради тоа пациентите, значи, доаѓаат заспани во кардиохируршка интензивна нега. Во првите неколку часа, значи, ние она што треба прво да го затоплиме пациентот, следиме какви се неговите витални параметри, од крвниот притисок, пулсот, исто така ја следиме дренажа, значи да не евентуално крвави, значи, пациентот низ торакалните ринови кои што се ставаат, значи, во операциона сала. За тоа секако се битни анестезиолозите кои што, значи, ја водат, значи, интензивна нега. После тоа, после неколку часа кога се исклучува сон, нас ни е битно, нели, како пациентот ќе се разбуди, затоа што сепак ни е битно да имаме, нели, буден, свесен пациент. Понатаму ги следиме во наредните денови, секако уште ден-два додека останува во нашата интензивна нега, адекватно да се исхранува, да го мобилизираме, физикална терапија на почеток, значи да почнеме уште на првиот ден постоперативен, се мобилизираат пациентите на рап на кревет, после тоа и во стол и нормално понатаму нашата улога е не само во интензивна нега, него и понатаму до префрлање на оделение и на крај до одење на пациентот во домашни услови. За мене, но верувам и за гледачите, но и за пациентите, најважно е прашањето колку всушност кардиохируршките интервенции го подобруваат текот и квалитетот на животот на пациентите. Па искрено можам да кажам дека многу. Значи, ако имаме ние пациент кој што доаѓа и он не може да изоди десетина чекори без да осети замор, кој што чувствува градна болка, да кажам, некогаш не може основните активности низ дома, значи, да ги врши, после навремена и успешна кардиохируршка операција, тие се враќаат, значи, многу брзо во својот нормален живот, ги обавуваат своите нормални активности, односно со пол капацитет, значи, го живеат понатаму животот. Што значи дека не треба да се плашат од кардиохируршки интервенции, туку да знаат токму со таквите интервенции ќе си го продолжат животот, но и ќе го подобрат квалитетот на животот. Секако, секако. Страв не треба да постои. Да, би сакала крајот на разговорот да го заокружиме со она што значи превентивни мерки. Кој ќе биде вашиот совет или апел до гледачите на што треба да внимаваат, затоа што велиме дека превенцијата е половина здравје, па да не дојдеме до несакани компликации кои што ќе не доведат и до хируршки интервенции? Точно така е. Мислам, како што кажа и професорот Николич во интервјуто, превенцијата е половина здравје. А анестезиологијата е таа која што се грижи за секое чукување на срцето, секој здив, меѓутоа тоа е, збориме дека кога ќе дојдеме до кардиохируршка операција. Но ние треба да се бориме за секое здраво срце, секој ден, поаѓајќи од превентивните мерки, односно здравиот начин на исхрана, физичката активност, избегнување на пушење, редовна контрола на крвниот притисок, редовна контрола, значи, на шеќерната болест, така да поготово па и нормално правење на превентивни прегледи. Значи, ние треба да го слушаме секој пациент своето тело. Значи, не треба да чекаме да ни се појават симптоми. Затоа постојат превентивните прегледи, односно да не се плашат луѓето да ги посетуваат поаѓајќи од матичните доктори и нормално понатаму интернистите. Така да, со тоа ние би обезбедиле, значи, да се навремено превенираме, да не дојдеме нормално до понеубави последици, односно да стигнеме до кардиохируршки операции. Да не се плашат од медицината, да веруваат на нас докторите, бидејќи ние сме тука, постоиме и за нив и се бориме за секој човечки живот. Прво ќе кажам да имате што е можно помалку пациенти на кардиохирургија, но веќе кога ги имате, да имате излечени пациенти со добра здравствена состојба, кои среќни и задоволни ќе си заминат по секоја кардиохируршка интервенција со подобра можност за квалитетен живот понатаму. Благодарам. Секако, ние како тим сме сите среќни кога имаме среќен и задоволен пациент кој што после 4 или 5 дена постоперативно станат на нозе, си оди дома. Ви благодарам многу за гостувањето, ми беше задоволство и се надевам дека одговоривме на многу прашања кои што не им беа можеби познати на нашите гледачи. Ви благодарам на поканата.